Радикален и напреден, тоа може да се каже за новиот концепт на Лотус, кој најавува во кој правец ќе се движи иднината на марката. Наречен Теори 1, како прв од серијата, има за задача да ја отелотвори идејата за креирање возила со интелигентни перформанси низ три темелни начела: дигитално, природно и аналогно. Првото знаеме што е, а второто велат дека ќе го оживееме емотивниот дизајн наречен кон човекот, додека аналогното треба да го претставува континуираниот напредок во инженерингот. Со бескрајно спојување на овие начела и примена на врвни технологии, Лотус докажува дека може да создаде автомобил кој ќе се чувствува и складно ќе се вклопува со возачот, прилагодувајќи се на неговите потреби. Ако ја тргнеме настрана филозофијата околу создавањето на овој концепт, ќе забележиме можен наследник на легендарниот Есприт, со каросерија од јаглеродни влакна, во која има место за тројца патници. Вратите се дел од стаклениот покрив, се отвораат нагоре, а двата електромотора го палат асфалтот со 1000 коњски сили. За забрзувањето до 100 на час требаат помалку од 2,5 секунди, а максималната брзина изнесува 320 километри на час. Батериите ќе издржат 400 километри, но детали за времето за нивното полнење не се објавени. Не се знае ниту дали од него ќе се изроди сериски модел, ниту пак колку други концепти ќе следат.